Во рамки на фестивалот за хумор и сатира In Vinica Veritas синоќ ќе се одржа стендап комедијата „Вештачка интелигенција, природна глупост“ со Никола Тодоровски, на која виничани имаа можност да се насмеат и да уживаат во настапот кој траеше 75 минути. Веќе точно не знам искрено колку пати сум дошол на фестивалот In Vinica Veritas, зашто прилично често ја имам приликата да бидам гостин во најразлични варијанти. Еве, вечерва имав прилика да гостувам со едно мое стендап шоу. Од секогаш ми било драго да учествувам на фестивалот. Виничката публика е одлична, така беше и вечерва, и покрај тоа што се обидуваме сите да функционираме во малку отежнети, не малку, туку многу отежнети услови, со рестрикции, со протоколи, се надевам дека публиката уживаше и дека успеавме сите заедно час и 15-тина минути да подзаборавиме на секојдневната тежина што не опкружува со корона кризата и дека барем малку почувствувавме живот во нас и дека барем малку ни се наполнаа батериите. Вечерва завршува фестивалот за хумор и сатира In Vinica Veritas, а на сцената на Домот на културата „Тошо Арсов“ ќе се одигра театарската претстава „Јаза у Европа“ во изведба на театарот од Националната установа Центар за култура „Ацо Шопов“ од Штип.